Здраво, ово е 79-то издание на Видеологија со Златко Ѓелески, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци, илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертуар е Never Look Away на Флориан Хенкел вон Донерсмарк, во кој станува збор за германскиот сликар Курт Барнерт, глумен од Том Шилинг, кој со својата сопруга пребегува од источна во западна Германија за да го започне својот нов, слободен, приватен и професионален живот, се уште прогонет од травмите од детството на режимот. Пенкалото и печатот одлучуваат судбини на многумина во филмот. Во него све што е вистинито е убаво, визурен из која се интерпретира уметноста, па макар и да ги опфаќа грозоморните чинови кои човекот е способен да ги изведе. Оваа тричасовна животна сага, иако има историографски прв чин, љубовен втор и сликарски трет, филмот не губи својот здив или пак изгуби потенцијалниот гледач, иако бесконечно пати предходно се обработени овие концепти. Од трите чина секако дека најподатлив за анализа ми е сликарскиот, кој во еден сегмент прави детална анализа на архетипите на авангардните сликари од Диселдорф, од кои еден е поголем оратор и продавач на своето дело, отколку што има неговото банално дело да говори за себе, друга поради незиниот изглед се пробива со туѓа веќе видена техника, сликарството се смета за застарен медиум наспрот инсталацијата која се базира исклучиво на нова идеја или барем спакувана во нова амбалажа и продадена, а на подигнатиот ѕид помеѓу двете Германии се гледа како на уметничко дело изродено од колективното германско лудило. Судирот помеѓу класичната наспроти модерната уметност се побуди за прикажување на руинираниот свет, односно реалноста во која и самите сликари не веруваат, што се провлекува од почетните кадри на филмот, дозволувајќи му на гледачот сам да пресуди на кој поглед на светот ќе му ја додели својата доверба, стариот или новиот, со оглед на тоа што почетната пропагандистичка изложба се користела како мета за исмевање на модерната уметност од страна на владеачките нацисти, оквалификувајќи ги модерните уметници како декадентни и нечестиви, а при тоа вршејќи индиректен напад кон модерните текови. Младиот и способен сликар ја добива својата епифанија и го променува својот стил од наметнатиот социјален реализам, за да согледа дека уметникот треба да биде слободен, а не партиски определен, затоа што тогаш ќе го ослободи светот, ќе биде негов свештеник и револуционер, а неговите слики ќе бидат негови деца. Тој трага по собствениот израз кој ќе го рефлектира неговото постоење. Сликата која што треба да говори за него, не само да изгледа убаво и прикаже тоа што другите сакаат да го погледнат во неа. Во еден момент дозволува непријателите на стремежот да го навредат со клаузулата «Сликај си ти во слободно време», ама исто така и чисти скали како твојот татко, духовно празнејќи го и не дозволувајќи му да може да се надогради како автор. Меѓутоа, успеа да ги тргне на страна кривогледите на хобистите и луѓето кои ја девалвираат уметноста за тоа што се слепи за низината моќ, па авторот трага по фотореализам од своето минато, гребе портрети за да постигне заматен ефект на спомен и дори да си поигрува со 3D, односно слика и оптички илузии, реинтерпретирајќи го животот и делото на Герхард Рихтер низ свој филмски мемуар. Комичните елементи се стратешки поставени за да го разведрат действието во трите чинови, од сличноста по звучност на 3 литра и Хайл Хитлер до начекувањето на мајката на саканата додека бега голи од љубовникот од собата на ќеркај, наликувајќи на периодичен ромком за неодобрена љубов. Најефтино и несоодветно изгледаат визуелните ефекти на бомбардирањето. Музичкиот избор на промената на трендовите и прикажувањето на психово кино се соодветно избрани елементи за локализирање на приказната низ времето. Несомнено дека парадоксално изгледа кога довчерашните нацисти треба да бидат денешни комунисти, но кое тоталитарно уредување и да е во прашање, секогаш ќе има обиди уметноста да се користи како средство за манипулирање. Флориан, по неговиот ненадминлив The Lives of Others, имаше еден сомнителен изглед во Холивуд со The Tourist, меѓутоа со овој филм ја обединува потребата за соголување на немилата вистина од мрачното минато на Германија со најубавата можна фотографија која треба да го овековечи ужасот.
Штом се снима филм за ликовни уметници, се разбира дека фотографијата мора да биде на највисоко можно ниво. Затоа тука е најмен Кејлеб Дешанел, кој ликовите од филмското платно ги осветлува на тој начин што создава уметнички дела пред да бидат насликани, користи доста движење на стедикен во кадар, дали да потенцира длабочина или да заобиколи објекти, приложи композиција на одличниот продукциски дизајн во кој е вгнезден ликот. Конечно, во видеологија да ни се пресретнат патиштата со музичкиот подпис на Макс Рихтер, кој во тензичните сцени од Источна Германија, од почетокот на филмот, се подпира на партитури на гудачките изведувачи, засилувајќи ги грозните настани, а во сцените од Западна Германија и падењето на површина на потрагата по идентитетот на главниот лик, стапува на сцена минималистичкиот амбиентален скор, дозирајќи го своето пијано во миговите во кои предизвикува најсилна елегичност. Филмот беше прикажан во Венеција, на ТИФ, Цирих, Бусон, Гетеборг, пред да добие две номинации за Оскар, едната во категоријата за неанглиско говорно подраче и другата за кинематографија, кои и двете ќе ги загуби од делото на Куарон, Рома. Сметам дека верк она автор, односно дело без автор, е поблизок опис од англискиот Never Look Away, но кој наслов и да го одберем, Флориан, недостижно дело од филмографијата на самиот режисер, ќе остане животот на другите, филм кој ги постави моралните и етичките прашања на режимот во Германија, а новото дело е печворк од три филмови во еден, речи си мини-серијал, од кој надешна на наивниот стремеж и потрагата по состојаното јас се може би неговите најголеми квалитети, засенети од начнатата тензија од военото лудило. Во мене се раѓа сомнеш дали во овој тричасовен филм успешно е воспоставена корелацијата меѓу женските ликови во делото во кое доминираат протагонистот и злобната улога на одличниот доктор Касап Себастијан Кох, но и тоа е одлика која говори за еден суров и безобзирен свет. Ако веќе некоја паралела можам да впрегнам, тогаш Лебел Нойсес на Жак Ривет од почетокот на 90-тите ми е најблиска до потрагата по абстрактната вистина во филмот ни сликарството, иако процесот на инспирирање и создавање не ни го доближува самиот молчалив протагонист. Во филмот има јасни индикации дека тоталитаристичките идеологии имаат за цел да ја хендикепираат индивидуалноста и оневозможат слободното изразување низ уметноста. Да не заборавиме, политиката е менлива и минлива, но уметноста е вонвременска и вечна. Мило ми е што Флориан се врати на формата во која е најдобар и се надевам дека ќе проложи да снима филмови, откривајќи интригантни приказни од премолченото минато на неговата држава, па макар и да имаат поголема доза на наивност како неговиот најнов филм, со која може човек да преживее. Само да не чекаме толку години до неговиот нареден филм. Ако морам да го евалуирам, тогаш Never Look Away од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 79-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лайкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посегнете и постанатите рецензии на виртуелната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!